Тоа е големо разочарување за секој македонски граѓанин, тоа е големо разочарување за владата, но и е голем неуспех на Европската Унија и на нивната политика на Западен Балкан. Она што е добро е што 26 држави членки, по нашите информации од Советот за обшти прашања, 26 држави членки силно изразиле негодување на позицијата на Бугарија и испратиле порака дека е навистина време ЕУ да испорача и да ги почнеме преговорите. Бидејќи овој пат се работи и за Република Северна Македонија и за Албанија и навистина има регионални импликации однесувањето на Бугарија. Ние направивме се, тоа е навистина така. Имаше интензивна дипломатска активност и низ државите членки од Европската Унија и директно во Софија. Таму немаше очигледно расположение за да се крена рампата во овој момент и во таа смисла комплетно не е совеста чиста. Во таа смисла ние сме направиле апсолутно се што можеме и тоа го признаваат и државите членки на ЕУ. На подадената пријателска рака не беше возвратено, но ние не треба да се откажуваме од притисокот и од желбата оваа година да ги почнеме преговори.